две, шо правиме со овогодинешните одмори? Нема никаков проблем, направете списоци кој кога сака да иде на одмор и ќе се договориме. Не, не мислев за правењето на списоци, него со одењето во странство. Гледа што ни направи овие европските крвници. Електронска евиденција при влез и излез од Шенген зоната. И сеа имаш тука процедури, сликање, отисоци. Дур влезеш во една Грчка ќе изгубиш 2 сати. Прво го обраа востанот превозниците, а сега и ние нормалните туристи. И таа пара што ја имаме, мораме да ја потрошиме во Македонија. Не можеме да мрднеме. Ние може да мрднеме, ама треба да чекаме со сати на граница. Така, катастрофа. И премиерот рече дека ќе се одложи системот, ама не излезе по негово. Да. Ние се знаеме со години, така? Вие сте мои соработници. Така. И јас ќе ви кажам најотворено. Абе, не мрдам во Европа кај европските крвници. Ќе си идам на одмор во Македонија. Па чекајте, дали го имаме Охрид? Да. Бисер на Балканот. Дали ја имаме Преспа? Па Преспа преку ден си се бањаш, а навечер треба да ставиш винтјага со дугачки ракави. Ладничко, нема комарчиња, бе, нема ништо, милина, човече. Го имаме ли Дојран? Медитеранска клима. Па ќе каснеш некое рипче, некоја икричка. Можеш да се качиш на планина, сакаш Пониква, сакаш Шара, дишаш, бре, ваздух. Додека вака не малтретираат европејците, јас таму не одам. Ќе си седам во Македонија. Така викаш, шеф, а? Така викам. Е, па штом ќе си седиш ти во Македонија, и ја ќе си летувам во Македонија, не сум будала да чекам со сати да ме малтретираат. Така е. Не одам ни јас. Не мрдам. Значи, ќе ме сликале, ќе ме онаделе. Златен Охрид. Не мрдам од Охрид, бе. Ако треба и запалење на јајници да добијам. На бе, шо му фали, бе? Охрид ќе убавина. Ај сега да се договориме кој кога сака на одмор. Е, ај. Па ја, шеф, од 1 до 20 јули. Добро. Ти? Јас сакам од 10 август до 30 август. Јас секогаш тогаш си одам и сега. Готово. А, може? Може, договорено. Јас ќе одам во тој меѓупериод. Значи, од 20 јули до 10 август јас ќе бидам на одмор. Договорено? Супер, договорено. Ето. Чао, така. Европо, не ме чекај. Готово. Така се. Богум, Европо, и очи не ми гледаш додека не сликаш и малтретираш. Е, тоа е патриотизам. Тоа е патриотизам. Така Добро, треба. Шефе, ајде, Ајде, пријатно. Пријатно, пријатно. Се најубаво. И сите ако се како нас, е, Европа тогаш ќе каже, види зашто ние не треба да ги малтретираме овие луѓе, срамота. Добро, тоа го средивме. Ало, шо преш, бе, Марија? Еве, јас сум у парламент, да. Сега имав состанок со овие моиве соработници, па се договаравме во врска со одморите. Значи, пиши кај тебе на работа дека си на одмор од 20 јули до 10 август. Да, ќе те носам на Палма де Мајорка. Шо? Шо збориш, бе? Какви отисоци, какво чекање на граница? Па дал си ти нормално? Ти знаеш ли кој сум јас? Па јас сум пратеник, бе, жено, имам дипломатски пасош. Европските процедури важат за ситна боранија, не важат за мене. Ја и ти со мојот дипломатски пасош ќе си поминеме на ВИП излез. Па да, бе. Ајде, куповај сега купач. Се гледаме вечер дома, чао.